Секторот за внатрешни работи Струмица, надворешна канцеларија за криминалистички работи Гевгелија, до Основното јавно обвинителство во Гевгелија поднесе кривична пријава против С. од Гевгелија, поради постоење основано сомневање дека пријавената сторила кривично дело по член 360 став 1 во врска со член 45 од Кривичниот закон на Република Македонија, одавање службена тајна. Имено, пријавената С. од средината на 2017 година па се до 23.5.2018 година, вработена во Основното јавно обвинителство во Гевгелија, како помлад јавнообвинителски соработник за казнено право, во повеќе наврати на адвокатот А.С. му давала податоци што претставуваат службена тајна, односно кривични пријави, службени белешки и други документи изготвени од организациони единици на Министерството за внатрешни работи, записници, спогодби изготвени од Јавното обвинителство во Гевгелија, документи изготвени од Основниот суд во Гевгелија, што претставуваат службена тајна, документи од други јавни установи кои директно или индиректно се поврзани со предметите за кои е ополномоштен бранителот А.С. пред судска или јавнообвинителски предмет. Со сторените дејствија, пријавената С. за себе и за друг прибавила противправна имотна корист и нанела штета на честа и угледот на институцијата во која работи.